Прво сакам малку да се вратам на тоа што да направиме и како да постапиме кога ќе видиме дека, или кога се жалат од нашето дете дека сторило некое насилно дело или дека е жртва кога детето ни кажува. Денес имав еден случај, родители, мајка и татко донесоа едно детенце, кое што учителката им рекла да го носат на психолог, наставничката, трето оделение, затоа што ги тепа и ги малтретира другите деца. И низ разговор со детето, едно многу симпатично, бистро девојче, и вели, викам, ја прашувам, зошто го удри тоа детенце, имаше некоја причина, нешто ти направи, и вика, дојде и ми рече: „Мајка ти е дебела.“ Јас не можев да поднесам некој да ја навредува мајка ми, затоа што со тоа ме навредува и мене. И знаете, од тука веќе ќе тргне приказната, кој прв почна, кој... Не можеме да кажеме дека се работи за не знам какво насилство или булинг. Меѓутоа, ова што и Сашко и Емилија го спомнуваат, многу е важно на овие првични реакции, како родителот ќе реагира дома.